Иако автоматските трансмисии сѐ подлабоко навлегуваат во сите сегменти на автомобили, возачите не се откажуваат од мануелните менувачи. Посебно на оние кои сакаат вистински да уживаат во возењето, како што се купувачите на Порше 911. Почитувајќи ги нивните афинитети, марката ја понуди тековната генерација на овој модел и со ваква трансмисија, и тоа со седум степени на пренос. Тоа е реткост кај автомобилите, затоа што преголемата близина на позициите на рачката на менувачот лесно може да резултира со уфрлање во погрешен степен. Затоа ја имаат со само пар возила во историјата, а прв беше токму 911 од претходната генерација. Засега на располагање ќе бидат само S и 4S верзиите на легендата од Цуфенхаузен во купе и кабриолет изведби. Сериски ќе доаѓаат со спорт хроно пакет, посебно прилагоден за оваа трансмисија. Независно од неа, тој вклучува и дисплеј кој ја покажува температурата на пневматиците, за да знае возачот кога може до максимум да ги извлече перформансите. А тие очекувано се нешто послаби и овие верзии на 911 ќе забрзуваат до 100 на час за 0,7 секунди побавно од стандардите со осумстепен менувач со двојна спојка. Максималната брзина е задржана, а исто и цените, кои во Германија стартуваат од 122.000 евра.